Жителите на некогашното турско село Градец конечно за Илинден ќе го чујат звукот од камбаната. Вработените во солидарност го поставија новото звоно, донација од иселениците во Швајцарија. Имено иселениците кои работат од овој крај во Швајцарија собраа финансиски средства за камбанаријата со која е купено звоното за истата. Лани беа поставени темелите на камбанаријата и сега еве на Илинден истата ја ставаме во функција, истакнуваат од црковниот одбор од село Градец. Црквата која се градеше цели 14 години, уште во стартот со своето хортикултурно уредување, има одлични предиспозиции постепено да прерасне во нов центар на православието од Истокот. Веќе четврта година на Илинден ги собира верниците од Виничко на служба и свечен црковен ручек. Од осветувањето во 2011 година, за 4 години фреско живописот речиси завршен. Останува изградбата на салата за крштевки, но летниот период веќе се закажани и неколку свадби. Инаку во селото Градец до почетокот на 60-тите години од 20-тиот век живеело исклучиво турско население, а првото православно Македонче е родено во 1957 година. Тука сѐ уште има здрави остатоци од три џамии, а првата православна црква е токму оваа посветена на свети пророк Илија.